Ќе се стави ли клуч на врата на државната детска кардиохирургија? Овој оддел до крајот на годинава веројатно ќе се пресели во приватна болница, во пакет со лекарите кои сега оперираат под државна капа. Идејата за јавно-приватно партнерство е пред реализација, иако, како што тврди министерот Филипче, дефинитивна одлука сѐ уште не била донесена. Треба да ги отвориме вратите, затоа што Министерството за здравство е одговорно за контрола во сите јавни здравствени институции. И ние мораме и требаме и имаме увид во тоа што и како се работи таму. Во таа смисла, во смисла на спојување на капацитетите, инфраструктурни од таа страна на приватните болници, со кадар и експертиза од страна на нашите. Спојувањето на експертизата заеднички е нешто што ќе ја надмине јасната граница помеѓу приватни и здравствени институции. Значи, никој нема да плати ниту денар од тоа што е предвидено со DRG пакетот на фондовската услуга, која што и сега се плаќа. Детската кардиохирургија не е единствената дејност за која се размислува опцијата јавно-приватно партнерство. Во тек е физибилити студија за вакво решение за брзата помош и домашната посета. Министерството за здравство смета дека овие две служби се во лоша состојба и дека нешто треба да се менува. Ваквите партнерства за министерот Филипче се далеку од приватизација. Но можните вакви договори со себе носат ризици. Дел од профитабилните установи на крајот и целосно да се приватизираат. Упатените коментираа дека додека приватниот сектор се развива, сѐ полоши се условите на државните клиники, па јавното здравство со ваквите партнерства би можело целосно да згасне.